Нашата пловидба или пловидбата на Бамбино бродот не би била иста без црните мачиња, тоа е сигурно. Но сега, ние сме овде, допатувавме во Аргентина, а имаме едно ексклузивно вклучување од Копенхаген, каде што вчера, дали сите гледавме? Да, каде што вчера нашиот тим ги настапи на детската Евровизија во Копенхаген и дали ги имаме на линија нашите другарки Марија и Викторија? Хало? Дали ви се верува, ни се јавија да ни се пофалат што направиле, како си поминале. Се ќе ги испрашаме убаво, само да ги добиеме. Ало, здраво. Марија и Вик... Ни се прекина врската. Ни се прекина врската, добро. Секако, ги очекуваме да ни се јават, да им кажеме колку сме задоволни од нивниот настап, колку ни се допадна и да ги испрашаме, како што реков, како си поминале. За тоа време ќе одиме со уште песна. Дали знаеме дека Аргентина е составена од точно 23 покраини? Да, ни помалку ни повеќе, 23, и тоа со различни имиња, Санта Фе, Дел Плата, и во секој од нив, затоа што е голема територија, може да се најдат, на пример, на едно место пингвини, на друго место тропски животни, па нешто слично имаме кај нас на Бамбино бродот, си имаме различни песни за бамбини, за херои, хероини, за бане, за... Јас се изназборев, а ние изгледа ги добивме нашите Марија и Викторија. Викторија од Аеродром, вие веќе сте пристигнале во Скопје. Ало? Ало? Викторија, како си ни? Супер, вие како сте? Пристигнавте во Скопје, на аеродром сте, така? Сега, да. И кажи нешто на кратко, импресии, брзо. Па не знам, среќни сме што сме се вратиле. Па таму работа сега. Што отидовме до таму. Така, така. Ние ве гледавме сите, ве следевме со огромно внимание и многу ни се допадна вашиот настап. Еве во моментов и гледаме дел од тоа, од вашиот настап во Копенхаген. Гледам се здруживте убаво со сите други учесници на Евровизијата, точно? Да, со сите се дружевме и на забави заедно игравме, пеевме исто. Јас само забележав кога го изгушкавте хрватскиот претставник кога победи, така? Тоа беше највпечатливо, барем јас го видов. Вашата позиција, односно 11-то место? Да. Беше одлична, ги оставивте за себе и Шведска, и Норвешка, и Полска, и кој друг беше уште еден? Не памтам, ја не памтиш. Секако сигурно си многу возбудена. Сите другарки... Да, сите ја пееле нашата песна. На сите им се свиѓаше. На сите, одлично, значи добро бевме прифатени. Така е, на македонски дури. Да, а сите другарки се со тебе, некоја да не остана таму? Сите не, сите се вративме, не. Добро, сите се вративте. Викторија, многу сме благодарни што еве успеавме да исконтактираме сега барем преку телефон, а веќе следната недела ве очекуваме на Бамбино бродот. Договорено? Важи. Па тогаш повеќе ќе поразговараме. Ајде. Важи. Чао. Чао. Убаво. Да, чао. Одлично. Овде песната е вистински хит. Нашето Бамбино хорче веќе цела ја знае и си ја пее, но сега е време за една друга песна од нашата Бамбини листа, топ листа. Само да видиме која песна ќе ја пееме, која песна е на ред, да видиме, да видиме.